со испраќање луѓе кои немаат професионално искуство релевантно за дипломатијата, а тоа е нешто што со години се случува, ние само работиме на самодеструкција на службата дипломатска и на Министерството за надворешни работи. Дали ова влијае на имиџот на дипломатијата, генерално вакви? Па, апсолутно. За жал, оваа пракса, како што ви реков пред малку, трае сега и најверојатно ќе продолжи. Што повеќе продолжува, тоа потешко можеме да збориме за една професионална и сериозна дипломатија.